почнавме со мојата фамилија тука да правиме малку поголема зграда, која што предвидувам издавање на соби. Меѓутоа, со патот е многу проблематично, затоа што ниту ќе дојде гостин во моментов ефе дека се гради, дека сме во изградба, нека да дојдат мајстори. Зошто? Затоа што нема пат, нема добра комуникација. Не де Боже некој да се разболи од постареви луѓе што се во села овде. Како тие ќе отидат ако е некогаш хитно? Ги молат во јасен да ги пуштаат. Мислам, не е тоа начинот. Начинот е само па да се обезбеди и за да ги решат сите, со тој пат сите проблеми ќе се решат. Како не ми е тешко? Еве зошто. Јас лично имам неприлика. Пред 5-6 дена. Мојот собратив не еден тука да ургира кај директорот. Фала му. Тоа греота да речам, не човечки е. Човекот му каже од овде. Се работи вака и вака. Нема проблем, премину на кај заврши, одма тргајте. Секако да, значи граѓаните имаат потреба, до сега секогаш им излезе на во пресрет, додека доколку има некој болен, доколку имаат одредена потреба, вработените во јавното предпријатие секогаш излегуваат во пресрет на таквите нивни барања. Од друга страна државата продава плацеви, продадени се околу 500 плаца за викенд населби, за која општината взима 35 евра комунали. Почнаа луѓето да ги продаваат плацевите, да не се задоволни од ова што се случува. Не знаеме што ќе биде. Со оглед на тоа дека патниот правец е од 2,5 метри, многу пати доаѓаат и до несакани последици. На одредени возачи може да им се дупне гума. Со самото тоа нема простор за разминување на патниот правец. Мора да интервенираат вработените, доаѓа до застој на патниот правец. Едноставно е невозможно разминување на две возила на овој патен правец.